Добар ден, почитувани гледачи. Знаете, моето име е Катерина Сеновска-Десковска и минутите резервирани за Нешто плюс со Кате, наш и ваш денешен гостин. Никола Тодоровски, така? Така. Здраво. Здраво, Кате, како си? Овдека на наш терен ќе ја снимаме денес емисијата, значи во Скопје, Да. а не во Охрид. Точно така. Се договоривме, затоа што ти за празнициве беше во Охрид, па сега веќе. Па се вратив работно во Скопје, едно од моите омилени места, кафе бар Кашмир. Така, знаеш дека тенденцијата на нашата емисија е да откриеме нешто повеќе за познатите, значи дел од интимата, така се надевам ќе биде и овој пат, нели? Па да, ќе се обидеме да, мислам, да откриеме некој. Така, останете, почитувани гледачи, со програмата на Македонската телевизија. Хвала. Екипата на Нешто плюс, почитувани гледачи, се наоѓа во убав амбиент. Станува збор за кафулето Кашмир, секако со причина. Од она што го видовте, значи од поздравувањето, знаете за кого станува збор. Нашиот денешен, наш и ваш гостин ќе биде Никола Тодоровски, препознатлив лик од македонските приказни. Здраво, уште еднаш, ние се поздравивме надвор, убаво се изгушкавме, меѓутоа сега седнавме топло, веќе не послужија со убаво турско чајче, нели, амбиентално, како што треба да одговара за она што ќе го говориме. Така. Причина имаме, зашто си наш гостин, и секако покана до гледачите на Македонската телевизија да останат со нашата програма, затоа што убаво ќе се поминат во следниве минути. Никола Тодоровски, препознатлив, реков, лик на македонските приказни, а причината е што веќе преговорите завршија, значи и вие започнувате со втор циклус на снимање на македонските приказни. Така, значи, направивме малку пауза за празниците. Јануари обично е месец за празници, сите. Секој си отиде дома. Да, да. Кој од каде? Кој од каде, малку се распрснавме. Скопје се намали со популација. Меѓутоа, еве, повторно на наш терен и повторно работно. Така. Инаку ти потекнуваш од Охрид, Да. Таму и живееш постојано, значи, со твоите родители, меѓутоа и овдека во Скопје. Па, од скоро сум, да речам, преселен работно. Така. Не сум постојано во Скопје, меѓутоа, додека работиме заедно со колегата Владимир, сме во Скопје, живееме во Кисела Вода. Значи, под кирија сте? Да, да. И какви кираџии сте, добри? Па се трудиме да сме добри. Тројца живеете заедно, така? Тројца, да. Јас, Владо и мојата девојка. И таа исто така актерка? Исто така, да, таа заврши исто така во Бугарија. Се вика? Се вика Адриана Билаловиќ. Така. Исто така учествуваше во една епизода од приказните? Македонските приказни на МТВ. О, добар ден. Добар ден. Добар ден, синковци, добар ден. Добар ден. А, кај сте заитале вака? А, на пазар бевме. И се забавивме и ручек треба да правиме. Ами, не брзајте толку, мори бабо. Може внукава некаде по сокациве да ти се загуби. Ау, ќе се загубела. Види го. Види го, не ранимај го еден. И шо? Ајде со здравје. Со здравје. Доста ти има. Опа! Нашло мачето сиренце, а? Шо ја загледа вака бабава? Ами, да ти кажам право, гледам оти има нешто што е мое. Ја! Аха. И го врли окото на девојкава, а? Ми, ја виде колку е убава, а? Абе, ја видов, ја видов, ама и баба и ја видов. И некако чурук табиет ми има, не знам дали ќе ти ја даде. Абе, може тешко ќе биде, ама да ти кажам право, тешко, не тешко, јас ќе си ја земам. Да си ја земеш, а? Вака ќе ја направиме. После ќе одиме до кај нив дома. И како е живеењето заедно со Владо? Па, до сега не сме имале, да речам, некакви конфликти или недоразбирања. Во принцип, како што и гледачите можат да забележат, Како тандем сте вие? Добар, Да, како тандем сте. Добра комуникација, да, на така да. Приказните, интересно е секогаш човек кој ќе ве гледа. А ние, значи, го очекуваме Владо да дојде. Да, точно. Каде да е, мислам дека не касни многу. Иншала, машала, мераба, евала, нашала, колега мој Никола први и основни по тесни и широки, и Кате по втор пат кај тебе овде. Ете така, тој пат беше портрет на емисијата за тебе, а сега да кажеш збор два, нели, за твојот За колегата мој први и основни Никола. Така, ние си пиеме чајче, веќе побараме и за тебе, може, нели? Чајче обавезно да направиме прво ѕенгара мангара, ѕенгара мангара. Како што си е редот. Тешеќур едерим. Е па, со Никола си работиме, еве, како што знаат гледачите, на приказните. Е, сега покрај приказните и на други работи, претстави, редом други работи. Значи, многу, многу сте ангажирани. Многу си работиме. Пред се, интересно е што, мислам, се познаваме, како да речам, ете, доста долго време. Доста долго време се познаваме и многу ни е лесно, пример, и кога ќе излеземе сцена да работиме, најчесто и текст да немаме, пример, јас ќе отворам уста, он знае веќе јас што ќе кажам, така да ќе се надоврзи. Ево, на пример, сега сакаше да каже дека Никола е одличен колега. Па тој сега сакам да го кажам со други зборови, така. И така, и супер си живееме, и по дома е така, како цимери што си сме, си знаеме, он свири на гитара многу убаво. Да. И знаеме многу кеф да си застанеме, да си направиме. А ти пееш? Го придружуваш, што правиш? Јас, он главно пее, а јас го пратам. Јазени си бело ленче ножици, аман ножици. Та пресе. Ај. Галиба, не ги бенди са песнава, а? Е, да ти кажам сега, еден инат што ме фати, или ќе ја земам, или не знам што ќе направам. Значи, од вас како тројка најдобар готвач си ти, така? Па, еве, така, така излегува. Зборувам како тројка, пошто тројца живеете заедно, нели? Тројка, тројка. Добро, значи ти добиваш петка за готвење, за свирење гитара. И за пеење. Така, за А како ви вака како човек, дали се лути, дали има некои мани, сега ги кажавме позитивните. Сега мани си има човекот. Слободно кажи. Не знам да не ме кара, после да не ни направиш прв пат проблем. Гледај, вака кара сум јас ќе те одбрана. Ти ако си ситен, ама јас ќе те одбрана. Значи, кои му се маните? Шо мани имаш, бре? Не знам, бре, ти кажи си. Ти, ти, ти. Знае да мрда со уши. Едната веќе да ја крени нагоре. Па не е тоа, не е страшно. Не се мани. Па не знам, шо знам. Дали се кара, се лути, нешто? Ама сега нормално на Остава расфрлано по него, да се нервираш, да се сопнуваш на чорапи негови. Не, такво нешто не ни се случува. Многу сме средени. Мани, не за од владата. Да. Тентерко, еде. Е, браво, браво. Тентерко, еде. Ево, јас можам да си кажам, мислам, тоа си го знам за себе. Знам да бидам импулсивен понекогаш и Адриана често ми го вели тоа. Тебе кај ти е брадата? Се избричил и на гости бричен ќе ми дојде, мисли, затоа ќе те примам дома да си одите одовде. Да си одите, е! Станувај! Керко! Керко, дојди овие! Кажи, бабо. Што? Не викај, не викај, бадијала ти е. Јас ти ставив опојка во јадењето, за да можам да излезам. И кога излезе, јас ја зедов за рака и ја одведов право кај попот. И си се венчавме. Инаку, сѐ уште сакам игри на компјутер. И тоа е мана, можеби. Па, мала, се ми вика, меѓутоа е. Ќе си купам, што беше, PlayStation? PlayStation. Е, тоа дете кој ќе имаш на него да му купиш, а не ти да купуваш. Шо ќе прави, бре, со тој PlayStation, ќе ми застане пред телевизор, ѕенгара, мангара, ѕенгара, мангара, а ја па тоа ич не го сакам. Ама се договоривме со Владо од првата плата тој да ми части PlayStation, така да. Леле, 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 ова, значи, многу работи ми се побараа, краб, прасе, PlayStation, ако бе. Кум да не бидеш ти на нивната свадба? Да не те спремаат за нешто такво? Не, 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 јас за нивната свадба, тој ако се жени, му реков кај да е, од мене шпорет има. Браво, супер. Така, затоа што сака да готвим соодветен подарок. Имате сега идеја? Па да. За нешто? Ќе направиме, ќе кажеме по два-три збора. Ајде. Ефенди Владо. Бујрум, ефенди Коле. Кај беше, ре, ти скоро шетна низ светов, а како? Абре, шетнав, јас сум шетан човек. Види сега, го гледаш ова место овде кај што седиме? Го гледам, многу убаво. Многу убаво, машала. Браво, браво. Ами не бадијала, јас овдека сакам со тебе, бе, чај да се напијам, два збора да скршам, што се вели. Муабет да си чиниш. Ами ова ти е како во Стамбул, бе. Ти си бил некоја Стамбул? Не, јас Стамбул ни насон не сум го видел. Стамбул е голем град. Вистина? Таму нема шо нема. Шо има таму? Шо има? Таму има чаршија. Ја. Чаршија, во чаршијата, знаеш што се продава се? Еве да речеме, од една страна ти мириса бурек. Бурек, бурек со сирење. Бурек со спанаќ. Бурек со суво грозје, со маслинки, абе со шо ти не. Море и со маслинки имало? Имало, и тоа земаат дојрански маслинки, да ти кажам, од тие црните, што се. А на пенџерите вака, да, а на пенџерите на сараите, па вака, едни убави пенџери и цвеќиња изнаредени, какви, не знаеш какви цвеќиња има? Какви? Жолти, лилјакови, секакви јаглики, бе. Вистина, и јаглики. Ти, ќе да те прашам, дали знаеш ти, чекај да те прашам. Јас сум за јаглики. Јас сум за јаглики. Е, така, дали знаете вие шо е јаглика, да ве прашам? Јас знам дека нашата монтажерка се вика Јаглика. Ама сега да кажам. Со која што работиме емисијата. И друг, е, јаглика, абе, јаглика е цвеќе. Цвеќе, вака, кој ќе мириса на широко, вака, да помини ќе. Да го прашаш било кој фармацевт, ако свариш чај од јаглика, ќе ти каже дека го креват многу притисокот. Така да биди внимателен со. Е, па јас затоа не можам да спијам цела недела, дена, месец, бе. Ами, ефенди Коле, чаре, илјад за работа. Е, чаре, почесто на монтажа. И ова, ако го скратила на монтажа. Нема кратење. Поздрав до нашата јаглика. Е, поздрав до јагличе. Супер. Добро. Нашата дружба, почитувани гледачи, со Никола Тодоровски. Без В. Така, без В, така и кажа, продолжува. Без В, затоа што си охриќанец. Да. Рековме, роден пред 27 години во Охрид, твоите родители живеат таму и твојата сестра. Еве, како ти се викаат родителите? Татко ми се вика Димитри, мајка ми се вика Даница. И јас сум инаку, ете така, зашто? Интересно е, мислам, барем за мене. Јас сум првиот роден во зградата кај што живееме. Првото дете родено. Роден сум на 1 октомври 1983 година. Во хороскоп си? Вага. Значи знаеш да ги Да ги балансирам, работите. Да. Па така. Од претходниот разговор и приметив дека навистина е така. А сестра ти е родена? Сестра ми е родена 79-та година, 4 години е постара од мене, мажена веќе. Така, има и деца? Нема деца, сега здравје Боже, наскоро треба да станам вујко. Да, е, па добро. Ќе се радуваат, значи. Да. Децата највеќе се радуваат и не дека не останатите луѓе, меѓутоа децата највеќе ги гледаат македонските народни приказни, па затоа прашав. Да. А ти сѐ уште не си во брак, меѓутоа размислуваш во твој правец. Дали во твојата фамилија има некој кој што се занимава со, еве, со уметност, актер или нешто слично? Нити од страна на мајка ми, нити од страна на татко ми, мислам, никој не се занимава со било каков тип на уметност. Моите братучеди посетувале музичко школо, такви работи, меѓутоа професионално никој. Јас сум, да речам, единствен така по Дипломиран? Да, дипломиран. Во Софија? Да, во Софија, кој што и мајка ми се обидуваше, мислам, никогаш не била премногу напорна да ме убедува да не го правам, мислам, да не продолжам на факултет за драмски уметности, меѓутоа проба така да влијае на мене, мајка, да. Дека тоа е тежок пат и така натаму. А од каде македонски приказни? Од каде ти во македонски приказни? Како се најде? Па, јас се запознав со Шенка Колозова, која што сакам да ја поздравам, која што многу ја ценам, мислам, која што заедно со Ѓорги Колозов е база на овој бренд во Македонија. Така. И кој што е, да речам, еден од ретките брендови телевизиски кој што издржа 30-тина години. И сѐ уште издржува. И сѐ уште, мислам, е актуелен. Како ти изгледа еден ден, на пример, обичен, кога немаш снимање, можеби? Па, кога немам обврски. Како стануваш, е така? Кога немам обврски, си давам малку оддишка, сакам да си поспијам малку, да се одморам. Значи спанко? Па не баш спанко, меѓутоа, така. сакам да го сменам ритамот на живеење, за разлика од кога имам обврски. За да не ми е монотоно. Така, така. Многу сакам. Зависник од кафе? Па од кафе не можам да речам дека сум зависник, меѓутоа сакам од сабајле да си испијам едно фино кафенце. Ова е како сега утро. Да, да ми тргне денот. И така, со Владо често се заплашуваме и со локумчиња, така еве, значи, правиме. Обожуваш и локумчиња. Да. Јас те прекинав, нешто рече сакам. Многу сакам да, физички сум доста активен, значи, додека живеев константно во Охрид, тренирав ајкидо, има клуб на ајкидо клуб, мајсторот Петар Голавовски, сакам и него да го поздравам. Сега да. Значи, традиционално и Вама Риу ајкидо, љубител сум на боречките вештини, исто така имав шанса и на факултет да учам, значи, да дел од тие работи. Често одам на џогинг, сега кога сум во Скопје, значи, тоа ми е, така да речам. Рекреација. Рекреација. Со Адриана, девојката, сакаме да одиме често, кога сме нормално во можност, на планина, значи, исто така. Значи, љубители планинари ме, да. На природата. Така да, мислам, отприлика читам доста. Значи, тоа е така. Новина кај тебе не пушиш, рече заедно со Владо, пред еден месец сте престанале. Да, се испофалив дека сум голем спортист, меѓутоа и Еве, сега се поправаш. Да, до пред одредено време пушев цигари. Не многу страстен пушач, меѓутоа така. Па може би почнав доцна да пушам, морам да признам, на негдека 21 година. И навистина, за да не ти требало да почнеш. И така, мислам. Готово крај, значи. Да, па се надевам. Кажавме за тебе позитивни особини, негативни, мани. Па негативни, значи, прееска реков така, малку импулсивен, таков ми е карактерот, морам да си признам. Меѓутоа, свесен сум за тоа, не е дека не си го признавам. Каков си ти, еве, затоа реков обичен ден, значи, обично, кога нема снимања, нема камери, каков си како човек? Гледачите сакаат и таков да те видат, да. Да, јас многу сакам, на пример. Е, сериозен си денес многу. Да, добро. Значи, а не си, нели? Не сум сериозен, сакам да се шегувам, да. Адриана, девојка ми, е најголем сведок за тоа, затоа што стално кога, на пример, нешто ме нервира кај неа, сум многу ироничен по природа. А, да не. Така да, па добро, не би рекол дека не е убаво, тоа, мислам, начин на хумор, на гледање на работите, не е тоа злоба, не дека сакам да ја навредам, меѓутоа така си се шегуваме. Ете, така, да спуштиш што викаме ние, нели? Тоа го правам, мислам, хуморот ми е една од, да речам, најубавите работи што ги има. Значи, душевна храна. Да, да, тоа ме релаксира. Планови, значи, твои следни. И приватно и професионално. Да го заокружиме нашиот муабет, нели, секако. Па, приватно, значи, во поглед на живеење и на начин на живеење, јас никогаш не би, Охрид ќе остане секогаш мојот матичен град, меѓутоа нема да сум секогаш врзан баш дека сум таму и дека тоа е тоа, крај на приказната. Сакам да шетам доста и да посетувам нови места. Ете, имав прилика да живеам во Софија неколку години, еве сега веќе и во Скопје. На професионален план? На професионален план, значи, еве, како што рековме веќе, продолжуваме со циклусот, нов циклус на македонски приказни. Исто така, во соработка сум моментално со повеќе актери од Македонија, млади актери, со кои што заедно почнуваме да воведуваме нов начин на, мислам, нов кај нас, не во светот, така, на комедија, стендап комеди, значи тоа ми е еден нов предизвик. Работам моментално на мојот материјал за таа работа. Така да, кога ќе имаме нешто готово, ќе имате прилика да бидете информирани. Да видиме сега, да, и гледачите. Да. Многу работи те прашав, некои остана и за друг пат, нели? Така, повторно нормално, да имаме средба. Нормално. Секако ти благодарам за времето што го одвои за нас и за гледачите на Македонската телевизија. Ние се, нели, дружиме, да, преку македонските приказни сите. Така. Со тебе, меѓутоа, еве, така, вака можеше малку и поинтимно, поблиску да те запознаат гледачите и да видат каков навистина е Никола, да, Тодоровски. Не е само она, да, ние што го гледаме, нели? Ете така, ликови замислени од приказните. Ти благодарам за времето уште еднаш. Фала многу, Кате. Убаво ми беше, времето брзо ни помина, нели? Да. Се надевам пријатно и тебе ти беше. Одлично беше. Супер ви е емисијата, фала на поканата. Тие убави зборови, пофални, вака кога се договаравме, кажа дека имаш Да, да. убави сознанија, е емисијата, така. Мислам, прекрасна е и колку што можам да приметам е доста гледана. И со, мислам, заслуга. Мислам, така. Тоа што е убаво, гледачите веднаш го препознаваат. Го потценуваат. Така. Така, така. Ти благодарам уште еднаш. Ние, почитувани гледачи, тука се простуваме од вас, секако. Нели, со порака останете со програмата на Македонската телевизија. Значи, поздрав, каде и